Градоначалникот на Делчево Иван Гоцески најави голем летен инфраструктурен циклус. Во тек се завршни фази на улицата Индустриска. И како општина Делчево претходно најавивме дека во месец јули ќе имаме најголем бум инфраструктурен во Делчево и ќе бидат изградени 11 улици и краци од улици. Сега во моментот во завршна фаза ни е реконструкцијата на улица Индустриска, која што требаше денеска да почне и да се асфалтира, но поради вчерашното обилен дожд на врнежи, ќе мораме да направиме дополнително испитување во понеделник на стената на самиот труп и потоа веќе наредната недела да ја и ја асфалтираме. Во текот на јули ќе се реконструираат 11 улици во градот, со цел подобрување на патната инфраструктура, побезбеден сообраќај и поквалитетни услови за живот на граѓаните. Потоа следуваат во втората половина на месец јули изградба на 11 улици и краци на улици, тоест четири во централно градско подрачје, четири во населбата Пролет, една во населбата Стара Асеница, станува збор за улицата Виде Осмеевски Бато, една улица во селото Цвегор и една улица со краци во спортско-рекреативен центар во Делчево. Така да, до крајот на месец јули очекуваме да ја направиме и улица Индустриска како најважна улица во градот и плюс уште 11 улици кои што ќе го подобрат значително живеењето во градот Делчево и во село Цвегор.